И здраво мои претплатници, здраво на сите што не се мои претплатници и добро дојдовте во денешното видео, каде што денеска повторно сум тука со сестра ми. Одамна немаме заедно снимано видео, па така решив пак да снимаме заедно. Кој кого повеќе познава? Да, ето она ми кажа. Не знам до кого ќе играме, но знам дека тој што ќе изгуби ќе биде шминкан од противникот. Така да, може да започнам. Колку пати имам скршено нешто од некој дел од моето тело, рака, ногу, било што? Чекај, три пати. Да. Три пати, јес, 1-0 за мене. Кога почнав прв пат со парка? Имам кажа ми го видео. Феврари? Така? Не? Јануари? Добро. Ама... Празник? Да. Чекуј, ја нарек, шо празник? Ај, не. Што кажеш? Што кажам? Стара нова година. Вау! Што најмногу сакам да правам? Да спиеш, ништо не прешо со што спиеш. Па тоа? Не. Па што сакаш да правиш? Што сакаш, бе, кога? Гледам видео на Вейкум виде. На шо? Бјути виде. Ау. Милни фармерки. А, белите фармерки. Така? Јас. Ми текна на сликите на Инстаграм што ги има стајано и исто така ќе оставам Инстаграм да, не знам, да... Ета, како се бруга. 2-0 за мене, уште еден, само уште едно прашање. А е, ова го знаеш цур, значи дома се лупа под земја. У која делиње имав добиено на тест единица. Сара, не моја, Сара! Ева ги спомнам, англиски, англиски. Учи четвртима в двој. Па значи... У трето. Да. Не си рај... Не може бе тоа! Не шминкање! Не може! Вака, дечки, сега може малце послабо ви се слуша, пошто нема веќе микрофон, но ја го користиме микрофонот од камерата, која е многу странја, тоа нема везе. Така да, почнуваме со поразот на Сара, значи кој ќе, значи, кој изгуби и има право да го шминка. А ја ќе пробам први најубо, кој ако испадне гадно, не, да, онда... јас ќе ти го добро. Како да ти дозам, екаш? На кај камера, може? Е, не може на кај камера. Ајде, на кај камера. Не, те охуј, оши ти ма... Сара, ајде! Искорнеш. Значи, не се ма и тоа да ми го гужне. Ма не ми мрдај, а не се плаши. А не ми трепка, дај. Здрав ми е, брат. Сара, ајде ти. Гледа, дебе, ти бол тоа нешто го мастиш, што ти ништо немаш на него. Стане, дай, дай. А, е па дай. А зашо е ово? Добро. Абе, педер. Добро, бе, са, значи, ја повидив моји правила. Добро, те, значи, ако се научи, ако тоа... Научи, а, овде е. Ајде, тоа, ако победи ти, тоа не значи треба да ми гуиш, ти ќе па гуиш. Нека, о, види, понеже да ми гуиш, те на шукот. Брат, понежно не сум бил никад. Чеш, кажи. Чекай. И шо, која бујичка? Ме црна мисли. Ама, не, не, стај бюлетом, бюлетом. Е, и чега малце имаш на трипки? Што имам на трипки? Па тако. Леде, му си смутан, ле. Крши, брат, повсекам. То са плаче. Ага, не е убо, дай некој црвено. Е, абе, ај да ти... Ей, ми се скрши. Не, не, не. Не кем да сме на твоја мрта. Цепи. Е, не, е, не, устачиња. Чека. Чека, не, устачиња. Чека. А, тео, тео. Чека, бе, готе делче ќе ти ги дава. Брат, моја ше сум моливче. Не, бе. Чека, бе. Брат, тука Хитлер кала, тео ми готово. Ей, да, бе! Чека. Добра, тео, брат! Чекай, чекай! Лака. Чека, шо ли пишем, бе, кажа? Ей, да, бе, тук. Пак. Ете, не, не! Чекай. Ке ми снима, Сара, ке ми снима Лена! Ашка го сликне на телефон и после кога на клипче да кога чш-чш. Сега, кога крайни резултати, кога чш-чш. А, и да, бе. Тео, е, ајде.
Чекај да видам. Е, многу си глупа. Да се види тоа Теомен, чекај. Па го избришав Теомен. Чекај да видам, значи, ај погледни у камера. Ајде, значи гледам. Ајде, бегај, значи ви се аман. Бегај, бегај. Плачка. Ај бегај, ај. Е, пова ти ако си имаш работа с Теомен. Тоа дечка за овидео и се гледам од наредното. Они обрзам спинг.